Цената на водата за пиење од 39,46 динари за метар кубен е покачена на 40,16 динари, истакнаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Додаваа дека цените за собирање смет се покачени за 110%, а за јавно зеленило за 200%. Овие бројки се непобитен доказ дека Јорданов лаже и манипулира со граѓаните. Со лажните ветувања се прави привид за да се избегне јавен притисок, но на крајот граѓаните се соочуваат со повисоки сметки. За споредба, цената на водата денес е за 26% повисока од цената на водата во 2021 година во време на владеењето на СДСМ. Цената за канализација е повисока за 16%, додека ставката за собирање смет повисока за цели 120%, а за зеленило дури за 200%. Споредбено, едно домаќинство кое во 2021 година имало сметка од 870 денари за истата количина потрошена вода и истата квадратура на стамбен објект и дворно место, сега наплаќа 1398 денари или 6336 денари повеќе на годишно ниво. Нема покачување на цената на водата и неточно е дека ќе се уништува бунарскиот систем за водоснабдување, одговори Јорданов. Додаде дека граѓаните ќе сведочат на проектите за подобар град. Граѓаните ќе бидат сведоци дека во 2025 година Штип ќе биде зелено трансформиран практично, со сите парковни површини, со сето она кое што ќе се реализира како проекти и преку ИПА програмата и со поддршка на локалната самоуправа и со буџетот на општина Штип, буквално ќе се зголемуваат зелените површини, паркот Кртеке ќе добие нова зелена површина, проширување на веќе постоечкиот капацитет, мегапаркот Иднина исто така, овие три нови паркови, паркот Кежовица се само доказ во тоа кое што ние го промовираме. Апсолутно е неточно дека ќе се уништува одредено јавно добро, затоа што со мегапаркот Иднина не се предвидува уништување на бунарскиот систем, туку заштитување на истиот. Граѓаните се сведоци дека нема зголемување на такво нешто. Јас не би ги коментирал овие лаги и измислици кои што се пласираат со тенденција и намера да се наштети на нечиј углед. Јорданов истакна дека се работи со цел подобар град и подобри услови за граѓаните.